Pre dve nedelje, odnosно на 30. април, заврши законскиот рок кој го има винарските визби да го исплатат грозјето од ланската реколта. Дел од лозарите веќе ги имат и започнато активностите за ова сезона, меѓутоа они минатата недела излегува состав дека голем дел има винарски визби кои што се уште го немаат исплатено грозјето. Како што кажа ти гостин денеска во вестите на телевизија Нова е Цветан Трипуновски од инспекторатот за земјоделство кој што ќе ни каже колку винарски визби до сега го имаат исплатено грозјето. Добар ден, господине Цветановски. Кажете ми, што вели крајниот рок, колку винарски визби до сега го имате исплатено грозјето, колку должат на лозарите и за колкава сума станува збор? Така, добар ден. Значи, согласно законските надежности на инспекторатот за земјоделство, по истекување на рокот од 30 април за исплата на винското грозје реколта 2015, ние како инспекторат направивме контрола на секоја винарска визба. Од контролите произлезе дека само две компании, односно две винарски визби, го немаат во целост до исплатено винското грозје, останатите компании, односно винарски визби, го имаат исплатено. Тоа преточено во проценти излегува дека 92,4% е исплатено винското грозје на лозарите. Останатите две компании кои што не го испочитувале рокот, согласно насите надлежности, ние ќе покрај паричната казна следуваме бришење од регистарот. Ние како инспекторат веќе до Министерството имаме дадено предлог, се со цел да го запазиме овој законска процедура. Согласно законските измени кои беа неодамна донесени, од следната година скратен е рокот за 3 месеци за кои го имаат винарските визби да го исплатат грозјето. Дали сметате дека ќе ги исполнуваат роковите и што тоа ќе значи за лозарите? Како што знаете, во постојните комуникации со земјоделците, Министерството и ние како Државен инспекторат за земјоделство беше потенцирано постојано дека рокот од 6 месеци е предолг, дека лозарите ги сакаат средствата во моментот кога се спрема новата реколта за производство на винско грозје. Министерството, односно владата, одлучи да со законскиот рок биде скратен на 3 месеци. Тоа ќе значи дека лозарите до 30 јануари ќе треба да ги добијат средствата од предадено грозје за претходната реколта. Тоа ќе значи дека лозарите ќе ги добијат своите средства во моментот кога им се најпотребни и ќе резултира со правилно и на време на припрема на самиот насад за производство на винско грозје. Се надевам дека компаниите ќе го почитуваат овој законски рок, секој што нема да го почитува, нели ќе биде во рамките на своите можности и на својата стратегија за работа како компанија. Освен на лозарството, винарството, на што друго работеше инспекторатот во изминатиот период? Меѓу другите активности кои што ги имаме како инспекторат, сакам да ми информирам во прилика дека викендов во соработка со Македонската риболовна федерација и со јавното предпријатие Јасен, организиравме една вонредна инспекцијска контрола на акумулацијата Козјак. Во делот на рибарството беше контролата. Истата резултираше со тоа што 28 лица беа затекнати на лице место како изловуваат риба без соодветната документација, односно без риболовните односно дозволи, согласно или спротивно на членот 50 од Законот за рибарство. Против истите ќе биде поведена и постапка согласно законските одредби и во истата акција беа запленети повеќе од 500 метри должни рибарска мрежа која што беше најдена во самото езеро. Тоа е против непознат сторител и по завршување на постапката истата ќе биде уништена. Во момент сакам да апелирам до сите рибари во Република Македонија да го почитуваат законот за рибарство и да не изловуваат риба кога е во трајање на нели кога се мрести рибата. Ние како инспекторат помеѓу другите активности активно ќе следиме оваа сфера на оделот на рибарството на цела територија на Република Македонија во сите акумулации и природни и вештачки езера.